Почитувани, општина Бутел е општина феномен. Општина единствена во град Скопје која нема поликлиника. Мотивот за денешниот прв протест е тоа што граѓаните на општина Бутел добиваат само лажни ветувања. Иако преку медиумите побаравме одговор до каде е ветената поликлиника, која градоначалникот Велимир Смилевски неколку пати ја ветуваше, ние не само што не добивме никаков одговор, туку бевме соочени со игнорантски однос од локалната самоуправа. Почитувани, општина Бутел има една крајно руинирана амбуланта, која веќе е во распаѓање. Истата таа амбуланта опслужува повеќе од 60.000 жители. Додека од пред некое време скратена е можноста жителите на општина Бутел да остварат и лабораторија. Во ек на пандемијата од COVID-19, ние сме дополнително загрозени со неможноста да оствариме минимум здравствени услуги. Овде, во општина Бутел, живее чесен народ кој само си го бара ветеното. Бутел заслужува еднакви услови како и сите други општини во град Скопје. Иницијативата за добро на Бутел нема да застане тука и преку мобилизирање на жителите ќе продолжиме да го креваме гласот за многуте проблеми со кои се соочуваат граѓаните на Бутел. Ви благодарам.